да си ромаш ли? Да. Не изкопана, но... Вие сме на Цивил. Цивил медиа. Цивил медиа МК. Не, просто взявам нещо, какво там се снимате за това за баната, че знам, да се ги снимате. Но все друго снимате. Само да ви продуцираме да ви кажем... Значи има човек. Вие сте от организацията? Да, е. Може да ми кажете, защо се работи? Протест малко така на чисто. За? Да се подсетим на какво стоим. Коя организация е? Организацията наша. Вашата организация. Ще ми кажете нещо повече за вашия протест? Не ми кажувате само нам или на явността не ми кажувате? Има кой ще те даде прес конференция, ще се дадим за некоя минута. А, овде? Значи да почекаме. Дали обиди пред влада, не знам как ќе ви е точно, да не ви изглажам. На едно место ќе ви е даде пред влада, не знам. Почитувани, молку од игнорирањето на владата за нашите барања ни дава да знае дека тие воопшто не се грижат за интересите на граѓаните. Нашите барања се отклучен интерес за сите граѓани во Македонија. Протестот е единствен механизам за искажување на незадоволството кога властите не ги почитуваат барањата на граѓаните. Ќе бидеме на улиците се дека владата безусловно и јавно да се откаже од планот за било какво зголемување на доноците. Бидејќи зголемувањето на доноците ќе влие за зголемување на трошоците, за живот и за осиромашување на компаниите и граѓаните. Ќе протестираме се додека не се намаат трошоците за придонеси од 27 на 25%. Протести ќе има и додека парите на граѓаните се трошат за непродуктивни трошоци. Непродуктивни трошоци како зголемени средства за привремено вработување, храна, репрезентации, за сметка на зголемување на капитални инвестиции, градба на патишта, училишта, градинки, одржка на стопанството. Гледаме дека покрај наноците владата планира зголемување на цената на струјата и тоа ќе значи дефинитивен удар за граѓаните. Денес протестираме на две раскрсници, а наредните денови протестот ќе се прошири и на повеќе раскрсници. Протестот е единствено решение кога владата има единствено план да ги осиромаши граѓаните на Македонија. Ви благодарам. Ајде.